Утре среда, 31 мај, со почеток во 12 часот, во салата на Мултикултурниот центар во Кочани, Советот на општина Кочани ќе одржи 28-та седница. На предлог дневен ред се наоѓаат 24 точки, од кои годишниот план за вработување во Средното општинско училиште Гошо Викентиев, Основното музичко училиште Ристо Јуруков, Малина Попиванова, Крсте Петков, Мисирков, Оризари. Советниците ќе расправаат по предлог одлука за изменување и дополнување на одлуката за начинот на користење и управување на салите во општинските основни и средни училишта. Потоа предлог одлуката за утврдување тарифа за снабдување со вода за пиење или водоснабдување на комуналното јавно претпријатие Водовод, извештајот за финансиското работење на комуналното јавно претпријатие Водовод за период од 1.1.2023 до 31.3.2023 година, предлог одлука за давање согласност за примање донација пет сензори за мерење на квалитетот на воздухот. Советниците ќе расправаат и по предлог програмата за изменување на програмата за изградба и одржување општински патишта и улици во општина Кочани за 2023 година. Покрај останатите точки, советниците ќе расправаат и по предлог програмата за изменување и дополнување на програмата за урбана опрема на општина Кочани, извештајот за реализација на буџетот на општина Кочани за првиот квартал од 2023 година, како и одлука за измена на распоредот на средствата во буџетот на општина Кочани за 2023 година.